Штипският университет Гоце Делчев е най-бързо растечкият университет во земјава, кој на студентите им нуди най-современи услови за студирање. Електронски индекс, електронска библиотека се најчестите платформи кои ги користат студентите и кои во голема мера им го леснуваат студирањето. Им помагаат на студентите од дома да можат да заверуваат испити, да уплаќаат, да заверуваат семестри, да можат да пријавуваат, значи се да работат преку својот лаптоп. При запишувањето на овој универзитет, студентите добиваат своја собствена адреса за користење на сите електронски апликации. На автоматски и електронски начин администрираме сите податоци за студентите, со што им овозможуваме целосно е-студирање во смисла на сите административни и финансиски активности кои што тие во текот на студирањето е потребно да ги преземат. И од другата страна им останува нели уште она практично посознавање и истекнување на знањата и вештините во рамките на студиските програми на кои што се запишале. Богати содржини на студентите им нуди електронската библиотека, која содржи над 400 учебници и учебни помагала од 12 факултети и 3 академии. На овој начин студентите на едно место ги имаат сите материјали 24 часа. Тука спаѓаат практикуми, вежби, атласи, збирки на задачи, значи се тоа што им треба да го комплетираат материјалот за своето студирање. Она на што моментално се работи е воспоставување на видеоконференциска врска преку платформата за електронско учење. Студентите кои се на дисперзирани студии ќе можат слободно да ги следат предавањата од да речеме од кампусите во Штип, но тие исто ќе можат и да се снимат, така да за од после ќе може да се постават на платформата за електронско учење и студентите да ги прегледуваат наново предавањата. Универзитетот Гоце Делчев за матурантите од Штипските средни училишта одржа трибина на која беа представени електронските платформи за полесно студирање кои ги нуди овој универзитет.